Ајде. По повод Денот на децата со Даунов синдром, јавен повик објави Здружението на лица со церебрална парализа од Велес. Како вие, како Унија на жени при ВМРО-ДПМНЕ од Велес, зедовте учество во овој јавен повик? По повод Светскиот ден на лицата со Даунов синдром, се приклучивме на јавниот повик од Здружението за церебрална парализа за помош и донации. Сметаме дека помошта е секогаш потребна и добредојдена за сите, а ние сме среќни што можевме со една скромна донација да донираме за членовите со Даунов синдром при ова здружение. Таму ги затекнавме и родителите на дечињата, разговаравме за правата и можностите за нивната, односно социјална и здравствена заштита и како тоа во време на пандемија тие се справуваат со нив. На крајот од нашата средба заклучивме дека треба сите да се потрудиме систематски, заеднички да понудиме поквалитетен живот на овие лица и институциите на системот преку законодавниот дом да донесат еден посебен закон кој што во време на пандемија ќе можат да ги финансираат овие лица. Весна Атанасовска, ви благодарам што бевте дел од Вестите. На здравје.